Добар ден. Ова е првата од трите последни емисии на Фактор здравје за оваа тековна 2015 година. И оваа емисија ќе изобилува со новини и нови информации кои што заедно овој пат ќе ви ги донесеме со првата приватна општа болница Ремедика. Деталите за денешната тема и представувањето на гостинот следуваат по овој прв чингл. Ако го ја споменувам Ремедика, првата приватна општа болница во Република Македонија, покрај сите специјалности кои што ви ги нуди токму Ремедика, едно од светлите лица би рекол или најпрепознатливите оделенија е токму одделот за инвитро фертилизација, како и оделението за гинекологија и акушерство. Денеска во Фактор здравје на тема новини во однос на инвитро фертилизацијата или биолошки подпомогнатото оплодување, ќе ви ги откриеме токму со раководителот на одделот за гинекологија и акушерство во Ремедика, а тоа е професорот доктор Глигор Дим Митров, специјалист гинеколог акушер. Добар ден, докторе, и како сте вие денес? Добар ден. Добро. Благодарам, добро се чувствувам. Благодарам на поканата и со обзир дека сум за оваа година последниот гостин од Ремедика, сакам во името на Ремедика и моја лична име да им честитам нова година и божичните празници на сите ваши гледачи. Благодарам, да докторе. Се најубаво. Да. Што вака сумова честитка, да, почнав најубавото порот. Да. Затоа ќе зборуваме денеска, ќе ги донесете или ќе ги презентирате новините кои што на глобално ниво се актуелни и вие во Ремедика и вашиот тим ги применувате. Затоа ќе зборуваме и со вас доколку имате интерес повелете, а подсетување дека кога станува збор за Ремедика, првата приватна општа болница во Македонија, контактот со кој што можете да ги контактирате директно или да ги посетите е 02603100 и 072443200. Ремедика.com.мк е страницата на глобалната мрежа, која што буквално од секоја точка на земината топка ви овозможува исто така контакт со Ремедика или лично на булеварот 16 Македонска бригада безброј во населбата Железара во Скопје можете да ја посетите Ремедика. Останатото од денешната тема следува по првиот блок реклами. Дваесет години боледувам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не може да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев на пролет и на есен, кога цветаат дрвата. Знае два до три пати годишно да поминам во болница. Но за мене имало спас, верувајте. Веќе две години користам Г-натурал зелено пакување и се чувствам одлично. Го подигнав имуниот систем, и што е најважно се, почнав нормално да дишам. Јас сум најдобар доказ за тоа дека Г-132 плюс натурал е чудо на природата. Сакам да го споделам ово искуство со вас, се со една цел. Да им помогна на луѓето во изборот на производот кој ќе им го промени животот на поарно. Г-132 плюс натурал е мојот избор. Ногрипин сируп против грипи настинка за возрастни и деца над 2 години. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Силен имунитет со здраво детство. Г-Kids. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г-132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г-132 плюс натурал и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Thank you.
За новините во однос на инвитро фертилизацијата или биолошки подпомогнатото оплодување, денеска зборуваме во Фактор здравје со професор доктор Глигор Димитров, специјалист гинеколог акушер и воедно раководител на Оделението за гинекологија и акушерство во првата приватна обшта болница во Македонија, Ремедика. Докторе, со оглед на фактот дека вие се уште сте единствената институција здравствена во нашата држава, која што минатата година успеа преку замрзната јајцеклетка да донесе на свете живо и здраво потомство, како е чувството, односно како после таа година се чувствува токму ова бебе? Сигурно имате индикации и контактирате? Да, да, се разбира дека контактираме. Како и сите други, што би рекол. Да. Независно од начинот кој што постигната концепцијата, така да не ни очекуваме да има некакви промени. Најнормално тие деца воопшто не се разликуваат од ние другите. И било кои деца зачнати се. Освен од начинот на зачнување. Сите податоци во светот кажуваат дека разлика помеѓу едното и другото во развојот, до веќе инвитрото постои од крајот на 70-тите години од минатиот век, сите светски испитувања, па и нашите, нормално кажуваат дека нема разлика меѓу едно и друго практички. Тоа е едниот аспект со кој што сакав да почнеме оваа емисија, овој разговор, бидејќи ќе зборуваме за новините кои што реков на глобално ниво се актуелни во оваа област, а и кај вас во Ремедика како здравствена институција ги утврдувате и применувате, што е она што после ова замрзната јајцеклетка е ваш предизвик, бидејќи би рекол вашата област со која што работите, слободно да кажам, по проценка научна дејност, бидејќи навистина знаењето и технологијата пред се треба да се применат за да имате резултати. Така, добро. Тоа ние не го гледаме особено така. Македонија е мала држава. Нашата задача е да гледаме што се случува во светот во моментот кога нешто ќе биде докажана некоја метода, значи зборам докажана. Денеска многу се збори во Македонија за evidence-based медицина. Медицина така, базирана на докази. Медицина да. Базирана на докази. Така да и тоа, веднаш да тоа можеме да го примениме во Ремедика. Особено во областа на инвитро фертилизацијата, каде што напредокот на техниката, технологијата носи многу новини скоро на секојдневна база. Една таква новина е токму ова. Значи, цело подраче во денешно време се развива во областа на медицината, наречена криобиологија, и то не е само во инвитрото, него во други области. Гранки, области. Во гинекологијата, односно во инвитрото е веќе, може би, повеќе од 15 години, 20 години. Овој наш успех за мрзнување, одмрзнување и добивање пород од јајцеклетка е у суштина круна во криобиологијата, ако не го сметам замрзнувањето на и пресадувањето на овариално ткиво, што се надевам дека ќе биде нашиот нареден чекор во оваа област. Генерално се трудиме да ги следиме тие светски, да кажам, докажани постапки. Се разбира, ако збориме за наука, тука треба многу да се вложува. Така да е многу поприфатливо да сватите која е постапката која што носи резултат, истата ја усвоите, рутинизирате. Тоа исто не е воопшто едноставно. Да ви стане од аспект, да. И од аспект на опрема и уште подошко од аспект на кадар. Тоа е релативно долготрајна едукација. Инвитрото е па особено специфично заради тоа што ја тимска работа. Бидејќи рековте и ја споменавте новината во однос на замрзнувањето на овариалното ткиво, претходно само сакам уште во однос на замрзнатите јајцеклетки да демистифицираме на некој начин или објасниме кај кои жени тоа може да се препорача, бидејќи јајцеклетките за разлика од сперматозоидот, оно што го знам, сте пофрагилни, покршливи. Да, тоа беше долго време најголемиот проблем криобиолошки во инвитро фертилизацијата, заради тоа што сперматозоидите беше лесно да се смрзнат, одмрзнат и со нив да се оствари концепција, резултат. Да. Ембрионите исто така со тек на времето многу се напредна во смрзнување и одмрзнување. Нивното преживување стигна релативно лесно над 80%. Со јајцеклетките беше многу тешко. Револуцијата потекна од едноставен практичар човек кој што ја практички го промени начинот на смрзнување од спор во директен брз начин кој што се вика витрификација. И тој начин докаже дека јајцеклетките можат така многу полесно да преживеат. Денеска и во Ремедика имаме
90% преживување на яйцеклетки при одмрзнувањето. Mm-hmm. Се разбира ако се квалитетни и мислам во почетокот смрзнати токму во стадиумот кој што треба да се. Mm-hmm. Кога зборуваме за овие замрзнати яйцеклетки, уште еден аспект ме интересира кога ќе се одмрзнат, односно кога жената ќе планира и сака да оствари концепција, дали останатите начини на инвитро фертилизација се како можност и опција? Постапката е стандардна. Да, или тоа зависи или индицирано од квалитетот на самите яйцеклетки. Постапката е стандардна. Во смисла, значи, дали може да биде донор, да сперматозидите или... Се разбира. Постапката е стандардна, како и за сите други индикации и постапки при инвитро фертилизација. Да? Со тоа што яйцеклетката ја добиваме жива, а замрзната била пред неколку повеќе години во моментот. Ова постапка во прво време е, да кажем, па и ембрионите, па и сперматозоидите е наменета за луѓето кои што се болни од некоја излечива, да кажем, болест, се очекува да биде излечена, најчесто е тоа канцер, па така да можат да замрзнат свои гамети и да ги чуваат за од кога ќе се излечат. И тоа по ново време се користи така наречено социјално смрзнување, значи жените, бидејќи основниот фактор е бројот и квалитетот на яйцеклетките во лекувањето на стерилитетот, жените може да се одлучат на порана возраст да ги замрзнат своите яйцеклетки и ги употребат во колку во време не остварат пород во кој ќе достигне оној кој ќе почне да очукува оној биолошки час. И кога резервите не би се намалени со текот на возраста? Така е, кога ќе се намалат или кога ќе исчезнат резервите. Се повеќе имаме случаи во денешно време да предвреме откажуваат јечниците кај пациентките, дури на 30, 31, 32, па и пред тоа. Дали се должи тоа на факторите на околината, на генетски фактори, дали тоа било порано, немаме некои конкретни податоци, да кажем, не само тука и во целиот свет, заради тоа што знаете, модерниот начин на живење носи и одложување на породот, и стресот, да. И плус генетиката, рековте. Да, меѓутоа и на некој начин одложување на породот. Нашите баби раѓале од 17 до 20. Па не само нашите, и на глобално ниво сигурно, да, така повеќе било. Така било. Сега е тоа подоцна. Па затоа и се среќаваме доста често со вакво предвремено откажување на яйцеклетки порано. Генерално и тоа е, да кажем, клучниот фактор кога третирате стерилитет. Да, за кратко сакам да ги поканам гледачите, повелете на 609-1925 и 609-1924. Доколку имате интерес да поставите прашање, споделите искуство или сакате да го поздравите вашиот председ денешен гостин, повелете, фактор здравје отворена за вас, а представувањето на гостинот уште еднаш сакам да го направам, тоа е професорот доктор Глигор Димитров, специјалист гинеколог акушер и воедно раководител на одделението за гинекологија акушерство во првата приватна општа болница во Република Македонија Ремедика. Кога споменувам Ремедика, уште еднаш контактот со нив можете да го остварите секојдневно на 02-603-100 и 072-443-200. А Ремедика, освен во Скопје, достапна ви е преку својата поликлиника во Струмица и со својот центар за мама диагностика во Тетово. Доктор Димитров, кога ја споменавте токму оваа опција со криопрезервација, односно замрзнување на яйцеклетки, споменавте на почетокот и овариалното ткиво или замрзнувањето негово исто така еден од предизвиците за успешен пород или успешна концепција. Кога се индицира тоа, односно, што тоа конкретно значи? Генерално, во целиот свет е тоа, да кажеме, на почеток, таквата метода. Откриено е дека токму овие болни пациентки, најчесто од канцер, не можат да ги примат оние стандардни лекови кои што ние ги даваме во стандардна постапка за инвитро. И би било добро да се земе, оние за стимулација, и би било добро да се земе ткиво од јајчник, кој што би се криопрезервирало, значи сочувало за подоцнежна употреба. Ќе се вратиме на овој аспект од разговорот, да го слушнеме првото јавување. Добар ден, повелете. Добар ден, господјо. Повелете со прашање. Се јавува гледачка од Силет. Би сакала да му поставам едно прашање на докторот. Да, повелете. Волно се за иначе инвитро оплодување. Добро. Значи, јас имам направено и антимилеров хормон. И со преходни комитен таблици, значи, излегува јајни клетки. Меѓутоа, првиот и вториот обид, третиот обид не беше успешен со комитен. И аз колко што знам, и повеќе од три обиди не биле, значи, поволни. Дори
направиот обид нешто имаше како почесна бременост, ама заради состојбата на утерусот не траеше долго. Ме интересира прашањето конкретно за докторот е што тој конкретно подразбира под редуцирана овариална резерва, тоа така плашен, значи резултатите од испитувањето на антимилер. Значи се подготвувам за инвитро постапка и колку, значи зборувам за да е со мој јајни клетки. Колку е надежда да речам до сега од нивно искуство со таква мала редуцирана овариална резерва. Ви благодарам, господјо, за вашето исцрпно прашање и секое добро ви посакувам и да го остварите она што на почетокот како честитка доктор Триметров го пративте, односно концепција во новата година. И јас, с обзир дека се гледа дека пациентката многу знае од ова терминологијата. Има ли решение во овој случај, по она што го кажа господјата? Сега почетокот на прашањето, мислам, на излагањето не може да чујам прашањето, го слушнав. Тоа се во денешно време методите кои што одредуваат овариалните резерви, вредностите на третиот ден на репродуктивните хормони, особено односот FSH-LH естрадиол. Знае пациентката сигурно што значи тоа. Тоа е едно. Антимилериниот хормон не е подложен на флуктуации зависно од циклус, може да го одредите било кога. И генерално не ја чув вредноста која е. Генерално вредностите под 1, зависно, различни лаборатории различно даваат, ми тоа земам вредностите под 1 значат значително редуцирани овариални резерви. Што би било во конкретниот случај? Не разбра дали се првите два циклуса стимулирани со ова. Генерално, најдобар... Рече само дека имало почетна бременост, да. Најдобар начин за да се види колку е у суштина редуцирана овариалната резерва е практички стимулацијата која што е при инвитро. При тоа треба да знаат пациентките, тоа на секогаш го кажуваме, дека во колку другите фактори се во ред, редуцираната овариална инвитрото не е лек за редуцирана овариална резерва најчесто. Чи процентите на забременување при инвитро кај редуцирана овариална резерва, кога се друго е во ред, значи машкиот фактор, морфологскиот фактор, се практички идентични како и природно забременување. Значи, нема да и јас секогаш овако кажувам, ние гинеколозите во вакви случаи сме должни на пациентките да им даеме, односно на брачните парови да им даеме двојна шанса. Со други зборови да им кажеме, иако се мали шансите, реално, со други зборови да им кажеме, вие можете и природна концепција да оставите, да остварите, дали можете, и тоа треба да им кажеме со голема веројатност, дали можете природна концепција да остварите, а инвитрото секако доаѓа во обзир. Е сега, кој начин ќе го одбереме, не може да кажете на при првата посета на брачниот пар. Треба барем едно месец, два, три следења на изминиот природен циклус, дополнителни податоци, да видите тоа е природно овулаторна жена. Дали постоја други фактори кои што тука допринесуваат? Ако се работи за мешан стерилитет, тогаш веројатно инвитрото опција број 1. Ако е се друго во ред, веројатно дека може да се оди и со други методи на асистирана репродукција. Кломифенот го спомна господијата, да. Тоа е, кломифенот генерално при употреба за инвитро е мач со две оштрици. Обично го користиме кај редуцирани овариални резерви во селектирани случаи. Меѓутоа, за да добиеме јајцеклетки и да ги оплодиме, обично не правиме трансфер во тој циклус, него правиме кумулација на ембриони во колку имаме среќа да такво нешто направиме. И потоа во медициран циклус ги враќаме ембрионите. Тоа е, ако е криопрезервацијата јапанска метода, ова е корејска метода. Значи, меѓутоа, знаете, секаде во светот по некој паметен човек нешто ќе најде, ќе изуми. Сепак, по она што го зборувате, има решение и... Се разбира, мислам, тоа е клучниот фактор, меѓутоа мора да се следи и генерално како што паѓа овариалната функција, секој месец е битен. Секој месец е битен, значи конкретно кој случај го навлеземе подлабоко во него, значи треба секој месец на овој или на начин да се покушава пробува да се искористат, што јас велам, последните вагони во возот. Она што е добро, што господјата ве може и во Ремедика да ве побара да посакам да тамошна консултација, да. Совет од вас. Благодарам за овој почетен дел од емисијата, а веќе во вториот ќе ја продолжиме денешната тема новини во однос на инвитро оплодувањето со професор доктор Глигор Димитров, специјалист гинеколог акушер и раководител на одделението за гинекологија акушерство во Ремедика. Mm-hmm.
Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настаните. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. Силен имунитет за здраво детство. Гекиц. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Лесно за пиење. Со многу убав вкус. За деца една лажичка дневно. За возрастни две лажички дневно. Кају, рибино масло. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Продолжува Фактор здравје со новините во однос на инвитро фертилизацијата и пред моето следно прашање имаме повторно јавување на едно од двете телефонски линии. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Драго ни е што сте со нас во наше друштво и ние во ваше, предпоставувам. Да, да. Повелете со прашањето. Да. Не би сакала да поставам прашање, само би сакала да го поздравам докторот. Добро. И да ги охрабрам сите оние кои што има некаков проблем, да се упатат кај него, пошто дефинитивно е најдобриот доктор во Македонија, ако не и Балкан. Да. Ако сакате да се представите или анонимна да останете, чисто да знаеме од кого се овие честитки и поздрави, благодарам господјо. Докторот добро ме познава, името ми е Маја, и еве веќе две години од кога се породив, имам две златни прекрасни дечиња, благодарение на неговата помош. Да, ви благодарам, господјо, што се јавивте, што вашата концепција успеавте да ја реализирате или сонот да го остварите во Ремедика. Кај доктор Димитров, имате ли некој коментар? Да се заблагодарам. Секогаш гледам да си ја вршам работата на како што. Да. Сигурно и годат ваквите честитки и кога имате позитивен... Се разбира, од комплиментите од пациентите се секогаш. Најдраги, сигурно. Најдраги. Да. Да го спомнеме или уште еднаш потенцираме пред моето следно прашање, само кратко, телефонските броеви се отворени за вас, ги имате на малите екрани. Ја споменовте криопрезервацијата или замрзнувањето на овариалното ткиво. Кажавте дека тоа е кај пациентки кои што имаат, за жал, некој канцер, односно некој малигно заболување, но што е со опциите или начините на донирање, како опција или можност за остварување на концепција или бременост? Да, конкретно за варијалното ткиво мислам дека е прилично рано да зборуваме, особено за Македонија. Убаво што го споменавме заради тоа што знаем и иднината што носи. Мислам, и каде ќе се развива, да? Тоа ќе биде актуелно сигурно за 5-10 години. Наша должност е сега да видиме барем дека експериментално тоа можеме да го правиме. Она што е сега ова да кажем актуелно во тие во инвитрото е меѓу другото и ова што ме прашавте, значи донацијата. Македонија има веќе 6-7 години закон за биомедицински подпомогнато оплодување, кој што е прилично либерален. Ја бев еден од учесниците тогаш заедно со колегите во изготвувањето на законот, а и кога го менувавме пред една година. Може да го слушнеме следното јавување и ќе се вратиме на овој аспект од разговорот. Добар ден.
ве охрабрувам уште еднаш да се јавите 609-1924 и 609-1925 повелете. Имајќи ги предвид маките, значи на пациентите, така да сега е донацијата на сперматозоиди прилично лесна и едноставна процедура, да кажам и релативно ефтина во моментот. Сите овластени установи во Македонија кои што работат инвитро работат со увозна со увозни сперматозоиди од акредитирани банки во Европа. Едно време, во тоа време пред 6-7 години се правеа, значи да кажам, неформални муабети да направиме и банка на сперматозоиди во Македонија, меѓутоа мислам дека и вака одлично функционира со увезена сперма, особено заради тоа што пациентите, онаму кој што има значи, индикација, може да си одберат фенотипски по карактеристиките отворено или затворено донорство и да остварат резултат, а да практички ние сме мала држава, а да нема опасност за 20-30 години при релативно големо донаторство тука да настапи некој консангвинитет, како ние медицински кажуваме, вкрстување на гени и така натаму. Сосема друга приказна е кога зборуваме за јајцеклетки, тука е многу попроблематично, донирање на јајцеклетки, тука е многу попроблематично заради тоа што еве сега се првите резултати, условно кажено, од замрзнување на јајцеклетките. Тоа е прво. Второ, ние на наше инсистирање, некој што работиме инвитро со донации, се смени законот, така порано беше тотално бесплатно донација на јајцеклетки од наши жени во Македонија. Сега се даваат за изгубеното време и трошоците за донаторките две просечни плати за една донација. Да, има законски измени. Почнува полека да се јавуваат донаторки, меѓутоа се уште не толку за да ги задоволиме листите на чекање. Имаме прилично долги листи на чекање, токму од вакви пациентки кои што ги зборевме пред малку со предвремено откажување на јечниците. И еден од начините практички единствен за да зачне жената и да роди понатаму е донација на јајцеклетка. Второто е веќе усвојување. Значи, почнуваат да се јавуваат пациентки, се уште се тоа малку. Се надевам дека ќе се зголеми нивниот број од аспект на помош на овие брачни двојки, на овие жени. Или партнери, кои што сакат. Или жени, откажали, нормално. Да, жени кои што им откажали пред време. Најчесто е тоа пред време. Јечниците, за жал, имаме и оние пациентки кои што во доста време изгубиле, подоаѓаат веќе во 39-40 година со многу мали овариални резерви и тие се кандидатки за донација. Да, и се надевам дека тоа ќе биде полека се кршат табуата во нашата земја во однос на инвитро, во однос на донација, во однос на тоа. И одворено се зборува веќе. Да, мислам дека е добро и тоа што имаме закон, што се вели црно на бело и отворено се зборува. Отворено се зборува за тоа. И во однос на донациите уште ембрионите остана да ги споменеме. Да, ембрионите најредко се овако да кажам употребуваат, обично се тоа да кажам од добри луѓе кои што оствариле својата цел, пород, а останале ембриони замрзнати и тие се слагаат да истите ги донираат. Тоа е сега да кажам овако најредко, повеќе имам прва функционира донацијата на сперма, сега и јајцеклетки, а некад релативно поредко и ембрионите. Уште еднаш да подсетам дека професор доктор Глигор Димитров е раководител на Одделението за гинекологија и акушерство во Ремедика и кога ја споменувам првата приватна обшта болница во Република Македонија, подсетување дека на 02-2603-100 и 072-443-200, како и на remedica.com.mk, можете да се јавите, да контактирате, закажете термин, советувате или да повикате пријател, како што е мотото на Ремедика, за да се она што ви интересира во однос на вашето здравје го решите и добиете соодветен
третман или одговор. Подсетување дека имате можности вие да ни се јавите во Фактор Здравје на еден од двата телефонски бројеви да поставите прашање во однос на денешната тема на Словена новини во инвитро оплодување. Оно што сакам уште да ве прашам, кога зборуваме за машкиот, односно женскиот фактор, кога имаме индикација за една од методите на биолошки подпомогнато оплодување, јасно е дека кога машкиот партнер е во прашање, инвестигациите или можностите би рекол се поголеми, односно имате помалку инвестигации, помалку, ајде да речеме, работа, се знае каде е проблемот, но кога имате проблем кај жената, односно женскиот фактор кога е одговорен, што претходно како може би и хирушки третман, кога има некои препреки, може или треба да се направи пред да се оди на концепција, дали е тоа природно или спонтано, односно спонтано или асистирано. Кога ќе кажете, машкиот фактор, тоа би се рекло дека е релативно, да кажам, помалку, ама релативно помалку работа, но факт е дека тоа и во светот регистрирано покај нас, дека со тек на годините, минатите децении, квалитетот на машкиот фактор на спермограмот постепено, но сигурно опаѓа. Дури Светската здравствена организација ја намали дефиницијата за тоа што е нормален спермограм. Времето кога јас почнув да учам беше 60 милиони на милилитар, сега е 20 милиони на милилитар. Што директно одговара на ситуација. Од друга страна тоа е релативно, да, што директно одговара на ситуација. Од друга страна тоа е релативно растеглив појам и отприлике во 50% од случаите па и не може да најдете некој фактор за ослабен машки, да тие ги викаме идиопатски, да кажам, непознати причини. Постојат и тука новини од аспект на тоа да во последно време се навлага дури до таму да се гледа ДНК, значи дезоксирибонуклеинската киселина во сперматозоидите, да се процени дали е таа цела или фрагментирана, значи оштетена. И тоа се уште не е дојден моментот кога во реал тајм ќе можеме да процениме кој е здрав по однос на ДНК сперматозоид, кој не е. Некои од, да кажам, инвитроцентрите користат и многу high-power микроскопи, наместо 400, како што се користи обично инвитро, 6000 пати, па се трудат, се трудат морфолошки да процен, да го проценат сперматозоидот и така да имат нешто подобри резултати. Тоа е се врзано со додатни трошоци и велам, ние дело тоа и го работиме, меѓутоа ќе почнеме рутински да работиме, пошто нашите ембриолози се обучени, користам прилика и нив да ги споменам, пошто се веројатно главната алка и треба да ги поканите, пошто да, мислам дека во инвитро фертилизацијата не се клучната алка. Нашите ембриолози се обучени за тоа во моментот кога ќе излезат доволен број податоци дека тоа помага, тогаш и рутински ќе го примениме, затоа што е врзано со трошоци. Тие трошоци во моментот одат на пациентите. Затоа, да, во одредени индивидуални случаи може и да постапим по такви, да кажам, протоколи или испитувања и слично, онаму кај што немале, каде што сме немале успех, во проценка, значи, на сперматозоидите. Меѓутоа, ние тоа го пренабрегнавме на еден друг начин, што најголемиот број на случаи ние кај нас во инвитро лабораторијата ембриолозите го прават, тоа се супер обучени, го прават со директно обрезгување на сперматозоид во яйцеклетката, наречена ИКСИ метода. Да. Да, и тоа доста помага во одредени случаи, особено на мокре што е, каде што имате идиопатски, да кажам, причини за лош спермограм, или кај што имате реално лоши фактор, лош спермограм. И последно за не помалку важно прашање во однос на женскиот фактор, кога има одредени препреки во матката или во гениталите, така, сега, да, хирургијата тоа исто помага. Тоа е исто да кажам, помагаат хистероскопијата и лапароскопијата, особено ова првата во откривање на дискретни промени во матката. Сега во светот се води дискусија дали пред секоја инвитро е мандаторна хистероскопија. Значи не зборам за лапароскопија, лапароскопија ќе правите ако има конкретна патологија. Ова правиме кога веќе пациентката оди на инвитро, дали предходно треба да ги правите хистероскопија, заради тоа што се открило дека барем во 20% од случаевите може да откриете до тогаш неоткриена малформација, особено од типот на септум, значи преграда, минорна, ако што може да биде голем проблем, па овакво полип и слично. Барем од мојот искуство, доста сум ги работал тие уште од гинеколошка клиника, па наумо таквите минорни септуми,
може да бидат проблем дури и за зачнување. Значи, убаво е тоа да се среди, односно реши предходно. Убаво е, да, да имате чист случај, да имате чист случај, ако веќе се одлучите да одите на инвитро. И тоа сигурно со минимална инвазивна процедура се прави. Со минимална инвазивна процедура, највеќе една ноќ преспивање, така да имате спремна пациентка. Дел од нив може дури и пред инвитрото спонтано да забремена. Значи, не мора тоа да... Такви минорни, да, со такви минорни аномалии од типот на мал септум, типот на полип во матката и слично, а не откриен предходно на ултразвук. Ако има уште нешто да кажете, а јас не ме прашав повелете? Па добро, доста покривме за кратко време. Да, многу нови работи тоа не сопте денеска. Да, доста покривме за кратко време. Предизвик за новата сакам да кажем дека сето тоа, целата таа постапка, сакам да зборам јас за асистирана репродукција, не само за инвитро. Бидејќи инсеминацијата е една од тие постапки. Да, инсеминација, овие ендоскопски методи, испитувањата по детални на спермограмот, откривање на хромозомски аномали кај спермограмите конкретни и така на тоа има доста новости, мито сето тоа може да се направи во еден релативно краток период. Сите овие услуги ги нудите вие во Ремедика со вашиот тим? Се разбира. И ние во Ремедика соработуваме со институции дома и во странство за поодредени случаи. Конкретно за кога испитуваме одредени параметри, соработуваме и со Македонската академија за науки и уметности, ни ги поздравувам, они помагаат за одредени хромозомски анализи, кај машкиот фактор. И така е, би ни требало сигурно 3-4 мисии да почнеме. Она што сакам да потенцирам, да го понесат гледачите кои што имаат таков проблем е да се трудат да сето тоа биде временски контролирано. Да. Временски контролирано, да си ги изодат степениците поред како што треба, да не губат време, да не рипаат степеници одеднаш на инвитро. Знаете, доста често се случува. Јас сум за инвитро, а у добар дел на случаи не се за инвитро. Па после ќе речете, па може ли без инвитро? Може. Да, ви благодарам многу за сето ова што го донесовте. Сретни успеш на 2016-та. Ви благодарам лично, и на вас исто. И на целиот тим во Ремедика. Благодарам. Да. Се гледаме во новата година. Поздрав и секое добро ви посакувам. Благодарам за честитките. Професор доктор Глигор Димитров, специјалист гинеколог акушер од Ремедика, беше денешен гостин во Фактор здравје. Само кратко потсетување дека 02-2603-100 и 072-443-200 се директните телефонски линии со кои што можете да ја контактирате Ремедика за да го решите вашиот проблем. Благодарам за вниманието и поздрав до утре со новото продолжение од Фактор здравје.